Најверојатно со брзо разобличување. Тоа е единствената алатка за сега, за жал, затоа што се уште немаме ние санкции кон тие луѓе кои што претежно со тоа се бават заради одредени икс причини. Да, случајот со малата Вања сите не потреса и се уште не потресува, затоа што веројатно тоа е затоа што нашето општество не е навикнато да има такви монструозни монструозни примери како што е случајот со Вања, и ние се уште сме во шок како да го преболиме тој настан. Секако тука не изостанува обидот за политичка злоупотреба на тој случај, затоа што монструмите се монструми, убиците се убици, без разлика од која етничка, политичка или било каква припадност доаѓаат. Но кај нас се уште гледаме дека прво осумничениот и останатите осумничени, првото нешто што ги поврза е политичката партија. Како тоа да е нешто врв во светот, и без политичка партија ти како да не постоиш. Ако немаш партија, ти си без идентитет. И првиот идентитет што им го извадија на осумничените за убиството се е нивната политичка припадност. Арно, нивната политичка припадност, но продолжуваат, речи си, сите останати политички чинители во нашата држава да ги поврзуваат поврзаноста, пиењето кафе, дружбите со осумничените, повторно го ставаат во политички контекст. Но не е само тоа во политичкиот контекст, тука не е само што делот тие структури се обидуваат политички да профитираат, делот тие политички структури се обидуваат и да внесат, односно се обидуваат да внесат и меѓуетнички контекст, односно да ги разгорат меѓуетничките односи, кои што за жал гледаме дека во предизборната трка која што веќе е започната, колку и да не сакаме тоа така да изгледа, но веќе ја започна изборната трка, веќе почна да се вметнуваат националистички и етнички наративи. Па ние имавме случај каде што одредени медиуми, одредени лица, лидери на политички партии објавија дека убиците се ослободени и избегани во Косово, сакајки да наметнат дека тие се всушност убиците се од албанска етничка припадност. Но среќа во целата таа несреќа е што брзо се разобличи таа дезинформација и не допре до пошироката публика. Но исто така има интересен момент што целиот случај се обидува да го представат пред се опозицијските партии како обид да го минираат успехот на самитот на ОПСЕ. Затоа што тоа е нешто кое што сите чинители од цел свет, први лидери на сите земји, дојдени беа во Македонија. И тоа е еден успех во нашата, за нашата земја, меѓу кои и рускиот министер за надворешни Лавров, каде што се сретнува за прв пат со западни лидери откако започна војната. Што тоа е уште еден предизвик за Македонија успешно да го спроведе самитот на ОПСЕ. Но наративот на опозицијските партии и опозицијата и ден денес гледаме дека сакаат да фрлат сенка врз тој успех, опишувајќи го дека се криеше убиството на малата Вања заради ОПСЕ. Што уште еднаш се потврдува дека политиката не бира средства, па дури и за вакви сензитивни теми.
Јас се извини што ќе те прекинам за баш во тој контекст за присуството на Лавров во на самитот на УПСЕ во Северна Македонија, ќе зборуваме малку и со Драган, меѓутоа во таа насока со политичките злоупотреби од и нели лажните дезинформации, теории на заговор што ги имаше премногу, а претпоставувам како се развива случајот дополнително ќе ги слушаме и ќе ги читаме и гледаме. Во истиот тој период или односно кога веќе Палевски беше во приведен во Турција, една од неговата партија, значи на група на Facebook започна со одбрана, со негова одбрана, односно се засили на националистичка реторика во негова одбрана која што дури стана на моменти радикална. Малку повеќе за тој момент како. Да. Таа група се отвори веднаш по апсењето на Палевски во Турција, каде што наративот на та десничарска радикална група е дека неговото апсење всушност не е заради монструозноста, не заради убиството, не за тоа што е осомничен за овие дела, туку затоа што го апсат затоа што бил голем патриот, голем македонец, голем заштитник на македонскиот идентитет, името, нели он беше еден од кампањата никогаш северна. И всушност наративот е дека не се апси заради убиства. Се апси затоа што само е македонец. Го прикажа како жртва. Да, дека го прикажа како некој великомаченик, како некој си, не знам, Гоце Делчев. Не, напротив, тој е осомничен за убиство, кој што треба да дојде и да одговара кон за делото кој што, односно злоделата кој што ги направи. Но не е само тој случај кој што дело тие десничарски партии или десничари, како и да ги наречеме, се обидува да го наметнат. Ние имаме случај што излегува наслови во делот медиумите, се уште не ја преболевме убиството на Вања, а веќе Бехтел и Енка го уништуваат природното наследство на Македонија, копајки го уништувајќи го минералот македонит. Тоа е негде во Прилеп. И сега тој минерал го добива името според Македонија. И наративот е дека Бехтел и Енка, предводена од Артан Груби, го уништува, се уништува све што е македонско, односно све што потекнува од името Македонија. Тоа е уште една пропаганда, уште еден наратив, без приложувајки ги вистински докази дека тоа е на вистина така. Без да видиме ние фотографии, видеа, снимки, дека на вистина Бехтел и Енка уништуваат непроценливо богатство. Тоа е уште еден податок каде што делот политичките или било кои други структури се обидуваат да вметнат повторно да ја вратат темата меѓуетнички односи. Таа група не би ја коментирал јас, таа група мислам дека си треба, обврска мислам дека треба да им биде на Министерството за внатрешни работи и на обвинителство. Да видат кое стои за таа група, според моите пребарувања, дел од тие луѓе не ни живеат во Македонија. Креатори на таа група се луѓе кои што претежно живеат во Австралија или Канада, но нели шират патриотизам и македонизам за македонците во Македонија, но нели од Австралија, подобро се шири, поубаво се шири. Но моментот е што мислам дека треба за таа група сериозно да се зафати Министерството за внатрешни и обвинителство, да ги види сите профили на луѓе кои што го одобруваат, го поддржуваат и го лајкуваат тоа. Да, презумција на невиност секако постои, но се додека не се, кај нас е, мислам дека погрешна перцепцијата, кај нас пред се жртвата треба да се брани. Не тој што направил дело. Не, не, покажи си го ти твојата невиност, ако си направил дело. А не сега, во моментов, жртвата треба да видиме дека да се одбрани. Па ние ги гледаме наративите кои што се појавија пред се
во српските медиуми, тоа е интересен ништо така податок, каде што првичните информации за, убиството на дезинформации, т.е. за убиството на малата Вања, доаѓаат од Србија и од српските медиуми. И ние видовме дека првата изјава по смртта на малата Вања, мајката ја дава за српски медиум. Информациите кои што доаѓаат, делот македонските новинари изјави дават за српски медиуми како случајот се развива во Македонија. И тоа е исто така интересен случај, каде што по убиството Палевски исто така бега првично во Србија. И моментот е што дезинформациите кои што се произлегуваат, ако ќе го замолам колегата, може да ги пушти и со скриншотови, каде што имаме неколку фотографии, каде што имаме првичната дефокус од целата ситуација дека всушност мајката била љубовница на првоосомничениот Палевски, па потоа имаме ангажирано на некакви си екстрадни уметници, каде што објавија дека малата Вања умрела затоа што не можела да одреди кој треба да ѝ биде татко. Такви наративи, кои што сега наместо мајката и родителите на девојчето, роднините, близките, пријатели, да некако го преболат тој случај, дополнително тие се на некаков си јавен линч и осуда од јавноста затоа што за нивниот приватен живот. Тоа е нивни приватен живот. Очигледно посебно на медиумите од Србија, кои што сенсационалистички, ако смеам така да се изразам, тоа го пренесува целиот настрана тоа дезинформациите и дефокусирање од вистинскиот случај, како на некој начин многу како да влијаат на она очекувана правда која што треба да имаме. Затоа што на крајот на краиштата најбитно е да се расчисти случајот, тие што се виновни да си го добијат тоа што го заслужуваат. Ние за жал за експресно време, за рекордно време успеавме да се направи петиција за смртна казна. И подписите кои што се подпиша и побара смртна казна се направени во, речи си, 24 часа. Ние имаме илјадници подписи на луѓе кои што бараат смртна казна. Ако ние сме во општество кое што реагира емотивно, не ги согледува првично фактите, веднаш бараме некаква правда, затоа што за жал ние правдата кај нас знаеме во каква состојба е, колку доверба имаат граѓаните во судството и правдата, и затоа можеби до некој начин е очекувана таа правда да се преземе на собствени раце. Да, за жал ние мораме да ги вратиме довербите во судството и во правдата и во институциите, за да не дозволуваме луѓе кои што сакаат да креираат поинакви наративи да бараат правдата да се преземе на свој раце и правдата да биде на улица.